Три основни училишта во Прилеп се дел од 10 училишта на ниво на Македонија, во кои се спроведува пилот проектот насловен како Училишта за 21-виот век. Целта на проектот е да се воведат новини во начинот на предавањето, со помош на дигиталната технологија и кодирањето. Секое училиште ќе добие по 30 микробитови или мали чипови, кои ќе можат да ги користат професорите по сите предмети. На тој начин, наставниците во своите предмети ќе можат да создаваат проблеми со кои ќе ги предизвикаат децата да програмираат и да размислуваат како секој во наставата да може да го примене програмирањето, меѓутоа, од друга страна, да развие вештина за развивање на креативно мислење, за решавање проблеми, тимска работа, групна работа, сето тоа преку создавање на цел, програмирање на уредот по биологија, програмирање на уредот по физика или било кој предмет, математика. Целта била преку оваа примена на програмирањето, учениците да развијат вештини за критичко размислување, дигитална писменост и решавање на проблемите. За оваа цел се одржа обука на 30-тина наставници од Прилеп. Значи, целта е да се подготват наставниците повеќе, на учениците да не им се претставуваат само факти со кои што ќе се стекнат, туку да ги поттикнеме малку креативно и критички да размислуваат, да решаваат проблеми и да добијат знаења, затоа што знаеме дека брзиот технолошки и општествен економски развој бара од учениците да бидат поподготвени, да не знаат само факти, туку да знаат да се снајдат во новиве ситуации. Проектот е на British Council со поддршка на Министерството за образование. Инаку, ова е втора фаза на овој проект, кој започна за прв пат да се реализира во 2017 година.